60 штипјани имаат симптоми на грип, информира за телевизија Стар епидемиологот од Центарот за јавно здравје, доктор Светлана Живкова. Состојбата е сега за сега мирна, иако веќе регистрираме зголемување на бројот на случаи на болни слични на грип. Така да до сега од почетокот на сезоната на грип се регистрирани околу 60 случаи на заболување слични на грип, кои се регистрирани од страна на матичните лекари, како и на одделенијата кои што на начин вршат преглед и дијагностика на ова заболување при Клиничка болница Штип. Која возрасна група е најпогодена и кој тип на вирус на грип е присутен? Најмногу регистрирани имаме во возрасната група од 15 до 64 години, тоа е работноспособното население, бидејќи тоа остварува најголем број на контакти во текот на целиот ден, па затоа е очекувано вирусот најмногу да биде присутен овде. Најмногу изложени се нормално малите деца, како и оние хронично болни, зашто најмногу кај нив може да се јават компликации од вирусното заболување грип. H1 пандемскиот од 2009 година. Таа е тој што е дијагностициран, значи, на еден начин во лабораторијата во Скопје. За разлика од лани, каква е состојбата оваа година? Исто е, слична е ситуацијата и со ланската состојба. Обично грипот кај нас знае да многу да се појави и најголем број на регистрирани случаи да имаме некаде кон средината на јануари, веќе пикот да го достигнеме во месец февруари. Превентивата е најдобриот лек. Што препорачува доктор Живкова? Се знае дека имунизацијата против грип е најдобра превенција на истиот, но сепак постојат и општи мерки во однос на превенцијата, а тоа е да се избегнува престој во простории каде што има поголема колекција на луѓе, а исто така и да се избегнува близок контакт со лице кое што покажува симптоми на респираторна инфекција, оние кои што имаат кивање, кашлање или покачена телесна температура. Често миење на раце, често проветрување на просториите и доколку се развијат симптоми на респираторна инфекција, да се седи дома и да не се оди на училиште со цел да се превенираат следни инфекции. Што е со хроничните болни? Со хроничните болни е доколку развијат симптоми на респираторни инфекции, обавезно да појдат кај матичен лекар да бидат прегледани со цел на време да се спречат компликациите. Во моментов со симптоми на грип на инфективното одделение во Штипската клиничка болница хоспитализирани се само шестмина пациенти.